13 муфтии на чело со реисот Сулејман Реџепи донеле одлука џамиите да бидат отворени за молитви од вторник, односно 12 мај. Од исламската верска заедница велат дека намалувањето на бројот на заразени со ковид-19 е добар услов за да донесат ваква одлука. Во објавата на ИВЗ се наведува дека до сега строго се спроведувале препораките за заштита на граѓаните од ширењето на вирусот и дека тие се единствената верска институција која побарала од нивните верници да се придржуваат до рестриктивните мерки. ИВЗ е единствената верска институција во земјава која јавно побара од исламските верници да се придржуваат кон препораките за одржување на здравјето, иако ниту еден од надлежните органи не даде позитивна оценка за нас, туку напротив, некои кругови блиски до владата постојано ја напаѓаа нашата верска институција, како и нашиот лидер, наведува ИВЗ во своето соопштение.